Рабија Далипи повеќе од 18 години се грижи за сопругот и незините 4 деца. Незиниот сопруг има здравствени проблеми и не е способен за работа. Рабија често пати барала работа, но не успеала да најде. Нивните соседи им помогнале да ја изградат куќата во која што сега живеат. Како што велат, финансиската состојба им е многу лоша, често пати немаат пари ниту за леп. Имаат социјална помош во висина од 3000 денари, кои ги трошат за лекарства. Нењар Боен Курском. Макароне, джела чиштијет. Чата. Па, макароне, не и багардоне се. Зашто? Кам је кеч, к шпе вјетер. Па, шечер зотит, ма бончке шпе. У лјутем, кредве, шечер. Па, ле миндеравам. Гаркоје се, нок, по умаја, јали шкан ме по мат грисме. Па, паре пар школ, петка, пума, джоја. Ма шо ме дван ме, он упом то бли. Незиниот сопруг Мухадин има проблеми со говорот и бара помош од хуманите луѓе да му помогнат на неговото семејство поради тоа што тој не може. Ова семејство од Кичево бара било каква помош, облека за децата или храна. Тие не испратија со надеж дека некој ќе им излезе во пресрет.